по вътре, защото тук си работим с колега в инострански фирми и си колега. Кай нас, мислам дека трябва да дойде до степен, кой ще вече 98-ма, кой степа Любчо Георгиевски, до той степен да не дойде държава, пък пак да почнат повива нещо да сменуват на този начин. Не съм за степане, баш против, но ама си викам, не гледам, не гледам дека во скоро време по некој начин ова што се дешава сега, луѓето не се доволно заинтересирани да направат некоја радикална промена. Очигледно на повеќето од луѓето им одговара ситуацијата како што е. Да не им одговара на луѓето, сигурно некој ќе напри. Не можеш ти дома со фамилија да седиш со 3 деца и на 30 години и да немаш денари и дали ти биде се едно. Ама очигледно на луѓето не им е толку лошо и затоа сите се седат по дома. Да, целосна подишка. Излегувате на протести? Да. Не многу често, зашто сум малку зафатен со работа, али кога имам слободно време, да. Имам што да кажам, колко е правилно да се бои цел град, али мора некако, пошто не иде со муаве. Барам по тоа шо така ви е телевизија. По-гърд градот или по-убав? Не, вака е по-убав. По-убав? Дефинитивно. По-убав. Па, што знам, кој има корист од, да речам, власта моментално, не ја поддржа. На кој не му се свија власт, ја поддржува. Млади ја како ше избега, а от тука така да... А пак не е сакам шарена револуција. А никој не сакам, ни овие, ни овие, ни овие, ни овие. А зашто не е шарена? Па зашто два пати у ден блокираат собраке и гужба у ова, све се блокира цел град. Ама тоа се случи само еднаш. Па Груевски 10... Само еднаш? Груевски 10 години пепел не направи. Он држава. Ово не го затворат одмах кој е за затварање и готово. Е, па тоа ама е муката, не е само, ама не е само он за затварање. Полошо од ова може? Не. Кога ќе се јави некој човек да не да збори само ќе се грижиме за етнички групи, не. За сувереноста, за ова, за тоа, да направи муавет како ние вака што си седиме, да го разбереме за обичен граѓанин. Да ни каже човек со муда. Треба да овакво. Мислам дека треба цел систем да се смени моментално. И од СДС и од ОНОВИ да дојдат некои млади момци што се со политика што се заебаваат. Тоа вие старци, мислам дека треба да се тргнат. Абе види, ВМРО ко ВМРО, мене нас не ни смета ВМРО, ВМРО си е партија уште од времето, ама нас не смета моментално системов на Никола Груевски. Зборам за мене. А ВМРО ко ВМРО има многу доста интелектуалци таа партија и во СДС исто. Мене ми смета еден човек. Не можеш да правиш една држава бароктен стил која таа милион години уназад немала барок. Слободен изразот, да, значи за тоа сум, за... Сега не знам за околу тоа суширањето, не знам што кажам, секој има своја видување. Ја не би го споделил моето, би го задржал за себе, а за другите работи во ред. Додека нема насилство. Значи за промени, секој демократско општество треба да има промени. Без разликата дали ќе биде на локално ниво, дали на државно ниво, треба да има, секој демократско општество треба да има промени. И кај нас мислам дека ќе ви поздравам тоа да има почесто промени, зашто гледаме дека доколку една власт остане подолго после тоа, може би се соочуваме со по-големи немири.